должност и чест да ја отворам одбраната на магистарскиот труд "Рецентна ерозија во Кумановската котлина и нејзиниот третман во просторното планирање", поднесена од асистентот Ивица Мирецки. Најправо дозволете ми да ве запознам накратко со биографијата на кандидатот и процедурата што е водена околу. Планирање содржи 217 страници, 18 тематски карти, 35 табели, 28 фотографии, 7 графикони, 4 профили, 2 блок диаграми и други. Вака богатиот и квалитетен универзитетскиот труд под наслов "Рецентна ерозија во Кумановската котлина и нејзиниот третман во просторното планирање" и нормално и одредени термини за одбрана. Рецензенти: Тоан Андоновски, редовен професор, доктор Александар Стојмилов, редовен професор, доктор Михајло Зиков, редовен професор, сите на паматно на Институтот за Благодарим на професор Андоновски за вака исцрпната рецензија и оцена за магистарскиот труд, а сега предлагаме кандидатот во еден термин од 30 минути плюс 10 или минус 10 минути да го изложи материјалот и да го презентира во магистарската работа. Изразам во оваа прилика голема благодарност до сите што ми помогнаа во изработката на магистерскиот труд. Особено голема благодарност до членовите на Институтот за географија, кои несрдечно ми помогна и ми го кажа на сите проблеми кои што треба допре да ги разрешам. Понатаму исто така многу голема благодарност и до комисијата, до професор Михајло Зиков и професор Александар Стојмилов. И исто така навистина, значи во самата методологија на научно-истражувачка работа, први пристапивме кон студирање на сето она што може да биде од полза и што може да се најде за проучуваната проблематика, значи за рецентната ерозија од една страна, како и за проучуваниот простор. Па подовме од тука, понатаму направивме едни пилот теренски истражувања, значи во рамките на годината, за да согледаме, да кажеме, окуларно состојбата каква е не само со ерозијата, туку и со сите природно-географски карактеристики. Понатаму беше избран најотпорни карти, па до некаде 1,4, 1,5, што се најрозбилни карти. Па сега во наредната табела, значи, има представено како е тој сооднос, значи за скоро целокупниот геолошки состав во котлината, значи имаме од доле се најцврстите, односно од кварцитите кои што имаат коефициент на еродибилност 0 ниво презент. Значи заклучокот кој е? Дека геолошкиот состав во Кумановската котлина е изразито погоден за развој на рецентно ерозивни процеси. Вториот дел е всушност, односно вториот значаен фактор е релјефот на Кумановската котлина. Одека е представен планински и долински релјеф, имате една визуелна презентација, значи тоа е веќе јужниот дел на котлината, Бистринска квистура, кој што има и канјонски карактер во одредени делови. Понатаму е палеовулканскиот релјеф, значи палеовулканскиот релјеф околу врвот Црни врв 1115 метри, кој што оди кон долината на Крива река. Значи веќе тој дел се видите станува збор за долината на Крива река. Тука се значи палеовулкански возвишенија со височина до околу 800 до 845 метри. Видим со 815 метри, голем камен со 842 метри и така натаму. Понатаму продолжува овој палеовулкански релјеф се до Страцин, а дури делови од него продолжуваат на планината Козјак. Тоа се веќе ограници од планината Козјак, врвот Некци 1005 метри, понатаму е врвот Гоглин кој што има вулканогено потекло, околу 50 км². Значи имате една карсна оаза, тоа е Бистринска квистура и флувиоденодационен релјеф кој што во најголем дел е присутен во рамките на котлината. На околу 740-750 метри над езерото Влажња. Самиот врв Врамно на 1651 метар. Понатаму е гледате дисоцираноста на источната страна на планината Скопска Црна Гора. Понатаму планината Козјак со долината на реката Бистрица, значи со врвот Вировик 1283 метри. Овдека гледате долински релјеф, нешто спомна, значи и долови, и така наречени водосеци, тоа се бладнатини кои што се слични на бразите, меѓутоа многу попостојани, така ги нарекуваат во Кумановската котлина водосеци, така ги избоивме
во српската терминологија се познати како вододелење, меѓутоа не се настануваат на ерозија на тлото, односно на долчињата и на доловите, како постепено доаѓа до формирање на плавини во предниот дел и странична ерозија додека не се добие намалување на наклоните, постепено засипување и смирување на крај на ерозивното дејство. При тоа може да се јават и изгалишта ако е теренот погоден за такви нешта. Повторно има појава на дизгање на тлото, има најчесто морфогени изгалишта, стратегени, така наречени технични изгалишта се многу помалку за брзо. И многу брзо се одвива развојот на самите форми и развојот на процесите. Продукција на ерозија на Кумановска котлина близу 899.000, односно дека се окружено 900 метри кубни годишно. Специфичната ерозија и дури самата шума по некој временски период се однесува. Значи за многу фактори треба комплексна мерки, не само една или две, за да постепено, рековме, за некоја временска проспекција се врати целиот простор на некоја нормала, односно ерозивното преде по нормални граници. Благодарам. Нам не останува дури како комисија да работи поделите мислето. За подела мислето со вас дека изворедно излагаше кандидатот и можда ја потребивме и темата, ама го потребивме и кандидатот и опита добивме еден ваков. Почитувани дами и господа, почитувани колежки и колеги, почитувани колеги и студенти. Кандидатот Ивица Милевски, наш колега, мој колега, проблеми што за нас. Особено сретнавме податоци. Учител, Јурек Чоблих Јаја, имao sam strašno pekle, bio luda, taj koliko trucne, ko da je tresno bude, a kolike čudje ptice. Napravi